Славиме 45 години од постоењето на Рударско-геолошкиот факултет, кој што денес екзистира под името Факултет за природни технички науки. Славиме еден јубилеј кој што, пак ја речам, во рамки на една во рамки на Источна Македонија, нашиот регион е многу битен, многу значаен, бидејќи во далечен 77 година за прв пат се отвори една дисциплина, една техничка дисциплина која што ги тангираше проблемите и темите од рударството и геологијата. Знаеме дека Источна Македонија е во главно делот кој што од секогаш е бил интересен и од кој што се вршило организирано интензивно рударење уште пред Втората светска војна. Така да од 77 година сите тие процеси поврзани со рударството пред се и со истражувањето во рамките во област на земјините науки почнале на еден организиран и формален начин преточени во официјални студиски програми. Во текот на 45-те години нормално како што се менувало времето, се менувало и нашиот факултет, се менувало нашата институција. До 2007 година бевме во рамките на Универзитет Кирил и Методи и постоевме под името Рударско-геолошки факултет. Со отварањето на Универзитетот Гоце Делчев, природно беше географски да припаднеме на новата структура, како една окосница околу која се развиваше новиот универзитет. Сега функционираме малку во изменет состав, со неколку нови студиски програми, со многу нов кадар, со многу нови со проширени содржини на вториот и на третиот циклус на студии. Едноставно, оттаму се наметна и потребата за менување на името Факултет за природни и технички науки. Освен што сега изучуваме рударство и геологија, многу битни дисциплини са инженерство за заштита на животна средина, кој што е на ниво на еден модерен инженерски програм. Исто така имаме актуелно, во овој момент имаме акредитирани студии за индустријска логистика, имаме акредитирани студии за архитект, за дизајн на мебели интериери и за пејзажна архитектура. ФПТН или Рударско-геолошкиот, некогашниот Рударско-геолошки факултет е најстарата членка на овој универзитет и како таков има и должност, а верувам и покажува дека универзитетот заедно со факултетот и универзитетот се развиваат во добар правец. Ова е место од кој излегле многу врвни професионалци, многу врвни научници во својата област, многу професионалци денес раководат со големи системи. Драго ми е што и јас сум дел од овој факултет, што имав можност да учам од врвни професори и се надевам дека ќе продолжи да биде носител на развојот и на универзитетот и општо на струката во која што функционира овој факултет.